Автомобили, мотори, минибуси, па дури и камиони во полошко се возат без соодветна дозвола. Алармантен е бројот на лица кои седнуваат зад волан без положен возачки испит, велат во тетовската полиција. Голем дел од нив се малолетници, кои најчесто се и непосредни учесници во сообраќајки. Во текот на минатата година, на Тетовско-гостиварското подрачје вкупно биле откриени 2726 диви возачи, односно три пати повеќе во споредба со претходната 2015 година, или просечно дневно на овие простори се откривале по седум диви возачи. Но она што е посебно загрижувачко е податокот дека меѓу откриените диви возачи не мал е бројот на малолетниците со ненаполнети 15, 16 или 17 години, од кои многумина биле и непосредни учесници или предизвикувачи на сообраќајни несреќи. Јосифовски вели дека овој проблем станува сѐ поголем и покрај бројните и засилени акциски контроли. Во прилог на ваквата констатација, односно во овој контекст, ќе издвојам, односно ќе споменам неколку бројки и показатели. Само во текот на минатиот месец на Тетовско-гостиварското подрачје биле откриени близу 300 диви возачи, од кои 172 на тетовските и 115 на гостиварските простори, а откриени исто така биле и над 200 нерегистрирани возила, појава која исто така, за жал, е мощно присутна во последно време на ова подрачје. Во тетовската полиција велат дека продолжуваат со уште позасилени контроли, потсетувајќи на високите парични казни, кои се движат од 300 до 400 евра.